Жителите на подпелистерското село Трново последниот период живеат во страв да не останат без овци, но се плашат и за својот живот затоа што волци им слегуваат во селото и од ништо не се плашат. Само последниот месец и половина во селото биле изедени повеќе од 20 овци, а последните два дена изеле 6 овци. Со волците, ја вчера во еден ден, 5 грла овци се удаени, задавени тука. 22-3 овци ми се јадени ја во месец и пол време. Напаѓат, ќе почнат и луѓе да јадат. Денски шетат, не се плашат. По 3, по 4 се ги гледаме, ја и луѓето ги видо, и јас ги имам видено. Не знаеме дали се дозволени да се тепат. Сите сточари, Трново имаме проблем. Проблем го имаме. Проблем, голем проблем е со ова работа од страна на дивината. Почна да шетат, немат страф ни од луѓе, ни од кучиња, ни од ништо. По 3-4 одат во булу, кај влегват, пустош прат. Вчера само 6-7 глај се јадени. Во еден ден шо ги искина. Ако не се презема некој мерки, ќе напре голем пакос. Кај сите сточари, не само кај мене, кај него, кај сите сточари. Сите истиот проблем го имаме. Не можеме да излеземе со овците на пасање. Секој момент очекуваме да не нападна волците. Од сите страни, не знам па колку волци и да се движат. Јас имам момок кој не може да ги пушти подалеко. Чим илези во до лозар таму до лозето, одма обавезно му зема овца, се. Пред два дена коња го нападна на јонче, му го фатија. Ускина, па за овци да не прем мобе, за на јани, на филота, на сите. Мои овци, не знам колку се јадени. Апелираат до сите надлежни да им се помогне и да се преземат какви било мерки, само за да не живеат во страф и неизвестност, но и да не трпат толку големи штети. Ако не се преземат некои мерки од страна на ловни друштва, пошто велеа дека заштитен волко, не знам шо таму, ние не знаеме дали е заштитен или не, не сме некој ловџи, сточари сме, ото живееме од таа стока. Ако ни прави така зијани, ништо, не ќе можеме да обстанеме. Од ништо не се плашат, ни од луѓе, чера, комана, викај, мавај, пусти, кучињата, бркати е, не бре, брате, не бега. Пусто времето уште сончево убо, ако фатат некој дожде и синјаци, тогаш ќе биде убе Боже, покол ќе напрати, ако не се преземат некои мерки. Мислиме да се преземе ако може, ако има општината хајка некоја да организира да се преземи нешто, инаку не можеме да чуваме ни овце ни ништо. Хајка ако може да се преземи, друго чаре нема. Една од овците која била нападната деновиве преживеала, но велат дека нема да издржи да преживее.